Градежен шут, разновиден отпад се депонираат и пливаат во Тетовската река Пена во незиниот долен дел. Реката е претворена во депонија. Граѓаните бараат пена што поскоро да се исчисти, а инспекцијските служби да вршат поголема контрола до шкеот на реката, со цел превентивно да делуваат во заштита на животната средина. Градските власти коритото на река Пена го чистат еднаш во годината, меѓутоа долниот дел веќе една деценија е заборавен. Тука се наталожиле, речи се, илјадници тони отпад. Неисчистеното корито на Пена, освен што ја загадува околината, може да предизвика изливање на реката. На некои места половинот коритото на реката е затрупано со отпадоци, наноси од земја и кал, и при поголем пороен дошт може водата од реката да се излее, посочуваат експертите. Од општина Тетово велат дека наредниот месец ќе започнат со активности за чистање на долниот дел од коритото на река Пена, откако ќе набават гориво и друга потребна опрема за оваа намена од страна на централните власти.